Почитуван потпретседателе, почитуван претседателе на владата, почитувани колеги пратеници, колега Мицевски, не знам со кој образ, втор ден вие пратениците од ВМРО-ДПМНЕ излегувате тука да зборувате за криминал, корупција и така натаму и така натаму. Секој граѓанин во нашата држава знае дека ВМРО-ДПМНЕ е злосторничко здружение кое единствена цел им е како да се врати на власт побрзо, за да продолжи да кради онаму каде што застана. И да ги заштити сите оние криминалци во нивните редови, кои што им тежнеат на нивните глави голем број на обвиненија. ВМРО-ДПМНЕ е дефиниција за расипништво и трошење на парите на граѓаните. Вашето рамнинско гнездо, Белиот дворец од кој што доаѓате тука, вие во вашето злосторничко здружение е типичен пример како на грбот на граѓаните, со злоупотреба на парите од граѓаните, вие сте го изградиле тој Бел дворец и како во тој луксуз вие уживате и тука ни продавате нас некаква демагогија во собранието за некаква загриженост ваша. Вашиот Христијан Мицковски, продолжената рака на Никола Груевски, е лидер на партија која што во овој момент има 400 обвинети функционери од ВМРО-ДПМНЕ, за кои што, ќе повторам, се покренати за 400 обвинети партиски функционери на ВМРО-ДПМНЕ обвиненија за сторен криминал и злоупотреба на службената положба кога биле на власт. Е, така вие сте ги трошиле парите. И затоа има повеќе од 40 признанија дека признале функционери од ВМРО-ДПМНЕ дека ги злоупотребувале парите од граѓаните и затоа сега одговараат. И на сето тоа има пресуда од вкупно 150 години затвор за функционери од ВМРО-ДПМНЕ. Значи, она кое што ваша цел, злосторничкото здружение на ВМРО-ДПМНЕ, е тоа како да се вратите на власт и затоа ги блокиравте сите реформи кои што се однесуваат на делот на тоа што значи правда. Затоа, почитувани колеги, деновиве сте сведоци и вие како вашиот духовен лидер, бегалецот Никола Груевски, со парите кои што ги украде од страна на граѓаните, се забавува по ноќните клубови, кога ќе се поздравевте вие, колега Мицевски, со Никола Груевски, по две недели рацете не ги мијавте, сега како тука се презентирате дека се дистанцирате од Никола Груевски. Не, Никола Груевски ви е вашиот духовен отец и вашиот вожд, кој што сега парите кои што ги украл од граѓаните ги троши на ноќни забави во Унгарија. Дека ништо не е сменето во ВМРО-ДПМНЕ е фактот и како вие практицирате локалната власт. Вие, колеги, да не заборавите дека сте на власт во повеќе од 80% општини во државата. Прв пример на камчето на кое што се сопнавте беше криминалот и корупцијата. Со Даниела Арсланска се скаравте вие за пари за криминал, за 160 милиони евра за провизии кои што сакате да ги здипните во џебовите на вашите функционери. Затоа застрамете се и тука излезете пред македонската јавност и кажете за што се борите вие, да го вратите криминалот, да ги заштитите криминалците во вашите редови. Контрареплика, Никола Мицевски.